Младите откочани и кочанско не се заинтересирани својата екзистенција да ја решат преку користење на владините мерки со кои со неповратни средства им се помага во отворање на земјоделски стопанства или засадување овошни насади. Во определениот рок за аплицирање за неповратни финансиски средства за мерката Млад земјоделец за започнување земјоделска дејност во рамките на општина Кочани се пријавиле сенасе двајца кандидати. Според информацијата добиена од подрачната канцеларија на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој, интересот е мощно слаб, иако вработени од агенцијата постојано на терен остварувале средби со млади земјоделци и им укажувале на придобивките од мерката. За мерката Млад земјоделец апликантите се еден од Кочани и еден од целото Тракање. Тие располагаат со собствен земјишен фонд и се надеваат дека со оваа мерка ќе започнат со многу подоходовен бизнис. Нешто поголем е интересот на земјоделците од Кочанскиот регион за користење на мерката за подигање овошни лозови насади. За оваа мерка се пријавени четворица апликанти, сите од Кочани, кои имаат поднесено документи за користење неповратни средства за подигање насади од ореви и лешник. Инаку стручњаци од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој постојано се на терен и им укажуваат на земјоделците за можностите за користење на неповратни средства и кредити за развој на земјоделството во целина.